Престојната зима чајатке се консумира без мед или доставно само со шеќер, бидејќи цената на медот достигнува цена од 600 до 800 денари за тегла. Според анкетираните кочанчани, пчеларството е во фаза на изумирање. Во однос на цената додаваат дека не ја диктираат пчеларите, туку таа зависи од условите за производство. Но согласни се дека оваа зима тешко ќе може да си дозволат мед на своите трпези. Снабдеността со медот оваа година ќе биде доста слаба. Се гледа тоа, нели, од целата држава. Медот има цена која е доста висока исто, меѓутоа самите услови тоа го диктират, не го диктират пчеларите. Иначе јас имам мед дома секогаш. Убав мед имам, купуваме од приватен еден човек тамо. Не може многу да се изборе за медот, пчеларството опаѓа изгледа, како јас сум информиран. Така да ни престои и тешка зима во поглед на медот и тешка година во поглед на медот. Каков е квалитетот на медот според вас? Тај што купувам е извореден квалитет на медот. Тоа е еден темен мед, извореден мед ќе. Меѓутоа, дали сите го прават така, јас не знам стварно. Ич не го употребувам ја, ич не сам употребувала. Зошто? Па зошто ме искап, толку пат пензија земам, 10.000 пензија, шо ќе направам пари. Каква зима ќе биде според вас, каква зима не очекува? Тешко, тешко. Знам дека се продава до 350 и до 500 динара. Медо се продава. Анкетираните кочанчани се согласни дека пчеларството изумира, но имаат и разбирање во врска со цената. Бидејќи нималку не е лесно на оно што го произведува, а ретко веќе од каде можат да се снабдат и со мед. Медот се продава и по маркетите, но не е со ист квалитет како природниот мед што ќе им го понудат приватните лица. Медот е едно од најдобрите природни намирници што има многу лековити и хранливи својства и долго време се користи во лекувањето на здравствени проблеми.